Демонстрантите од Шарената револуција вечерва повторно го гаѓаа со боја Министерството за правда во центарот на Скопје. Тие носеа голем транспарент „Нема да ви помине“ и скандираа „Нема правда, нема мир“. Повеќе од 1000 луѓе излегоа на денешниот протест. Протестот, како вообичаено во изминатите пет недели, почна пред Специјалното јавно обвинителство за поддршка на работата на оваа институција. Демонстрантите оттаму се упатија кон Собранието, каде што протестот мирно заврши. Повод за протестите беа политичките аболиции на претседателот Ѓорѓе Иванов, кој помилува 56 политичари и нивни соработници поврзани со прислушуваните разговори и политичката криза. Демонстрантите бараат повлекување на помилувањата за политичарите да може да одговараат за злоупотребите, оставка од претседателот Иванов и формирање техничка влада која ќе создаде услови за фер и демократски избори.